Новата клиничка болница во Штип ќе биде приоритет, а понатаму ќе следи реконструкција на тврдината Исар, булеварот Партизанска и спортската сала Џексон, посочи претседателот на ВМРО-ДПМНЕ Христијан Мицкоски при денешната посета на Штип. Во рамките на кампањата „Важно е промените зависат од тебе“, тој денеска својата посета ја започна со средба со здравствените работници, на која се дискутираше за состојбите во здравството. Се наоѓаме пред овој објект овдека, кој што досега требаше веќе многу пати да биде завршен. За жал не е завршен, а тоа е Универзитетската клиничка болница во Штип, која што ќе биде еден од приоритетите на ВМРО-ДПМНЕ и коалицијата во следната програма. Практично здравствена установа која што обслужува некаде околу половина милион луѓе, од 400.000 до половина милион луѓе. Разговаравме со здравствени работници кои што се дел од установите овдека во регионот и овде во Штип. Ги детерминиравме кои се проблемите со кои што се соочуваат. Тие проблеми не може да се решат, како што и самите кажаа, преку ноќ. Мицкоски посочи дека на годишно ниво од централниот буџет би се алоцирале 6 милиони евра за Штип како средства за капитални инвестиции, што би значело вкупно 24 милиони евра за развој на градот во 4 години. Остануваме фокусирани исклучиво на проектниот менаџмент, како да ја развиваме Македонија. А за да тоа биде прецизно, да не се случи како многу пати во минатото, да имаме ветувања и да се кажува се што можеби некој сака да слушне, а ништо да не се испорачува, па тоа да предизвикува големи разочарувања. Сега имаме спротивен пристап, односно би рекол пристап од темелите кон кровот, а тоа е најпрвин да слушнеме, од тоа што ќе слушнеме да видиме што можеме да реализираме и во кој рок можеме да реализираме, тоа што не можеме, не можеме. Многу сме внимателни, многу ќе бидеме внимателни и да излеземе пред граѓаните со понуда. Пристапот ќе ни биде, би рекол, многу внимателен пристап во ветувањата. Не сакаме да предизвикаме разочарување кај граѓаните, туку сакаме да предизвикаме едно поинакво чувство дека не биле сите исти, дека можело поинаку. Мицкоски во Штип денеска остварува и средба со претставници од образовните институции и студенти, врши увид во врска со проектот за изградба на обиколница, а ќе продолжи и на средба со граѓаните од населбата Железничка. Посетата ќе заврши со средба со граѓаните на Малиот плоштад пред стоковната куќа на МА.